Делот во публикацијата, сегментот на оваа публикација, чиј автор сум јас, носи наслов 200 тешки денови за Македонија. Бидејќи јас сакам да бидам кратка, колку што можам повеќе, напишав неколку поенти што може да ги сретнете и да ве заинтригираат, читајќи го овој сегмент на публикацијата. Се обидов со информативен, балансиран и аналитичен дискурс, ослободен од пристрасност и емотивни тонови, да ја презентирам хронологијата на настаните на македонската политичка сцена. Дивергенциите и конвергенциите на релевантните политички субјекти од македонскиот блок, ВМРО, ДПМН и СДСМ и од албанскиот партиите, ДУИ, ДП, се главен фокус на оваа анализа. При тоа, вклучувајќи ја и медиаторската улога на меѓународната заедница, која што будно ја следеше реализацијата на политичката агенда на договорот од Пржино и анексот на овој договор, подпишен на 31 август минатата година. Акцент е ставен во исто време и врз целокупната активност и нивото на политичка култура на лидерите на двете македонски партии, Никола Груевски на ВМРО-ДПМН и Зоран Заев на СДСМ од подпишувањето на договорите се до конечната реализација што се заокружи со предвремените парламентарни избори кои што се одржаа на 11. декември. Од една страна, лидерот на ВМРО-ДПМН е Груевски, кој што по ставката на 15. јануари 2016. уште поодлучно и бескрупулозно остана во улога на премиер во Сенка, иако Емил Димитриев три дена подоцна го доби мандатот да формира влада од председателот Ѓорги Иванов. Од друга страна, во големиот диоптер се наоѓа и работата на опозициониот лидер Зоран Заев, имајќи ја предвид неговата политичка одговорност од 9. февруари 2015 година, кога го обзнани најголемиот политички и криминален скандал што се случил на овие простори, аферата прислушување. Ракурсот на политичката анализа ја опфаќа и континуирано работата на Државната изборна комисија, која според моји оценки не успеа да го пречисти единствениот избирачки список. Зашто и по објавување на почеток на изборната кампања, денот на гласање, уште побројни беа реакциите, незадоволствата, гневот и револтот на стотици граѓани, кои се обраќаа во Граѓанската цивил Центар за слобода, барајќи помош во остварување на своето гласачко право. Специјалното јавно обвинителство, отворените кривични предмети, обструкциите на македонското правосудство од страна на парламентарното мнозинство до изборите, кои го чинеа ВМРО-ДПМН и ДУИ, медиумскиот фокус на чипката на обвинителката Катица Јанева со цел поместување од оската на целокупната работа на ова обвинителство, чија основна цел беше да ги расцветли сите кривични дела кои се дел од аферата прислушување, а чиј што обстанок се уште е неизвестен. Заради тоа што сите се сеќаваме на парламентарната седница, на која што тогашното владеачко мнозинство, парламентарно мнозинство, не ги изгласа законските регулативи за Законот за заштита за сведоци и продолжување на мандатот на специјалното јавно обвинителство. Анализата на работата на регулаторното адхок тело е исто така дел од оваа анализа. Именувањата на одговорен уредник во исто време на информативната програма на Македонската радиотелевизија, поточно Македонската телевизија, во период од 100 дена до избори, вклучувајќи го изборниот ден. Ова исто така императивен сегмент на анализата. Заклучокот е дека се постигнати мали придвижувања во медиумската сфера. Се на се, овие непристрасни забелешки за сите случувања на политичката сцена во Македонија, која повеќе од 10 години функционира, сега ќе се дозволам со заробени институции, која бележи пат на слободата на говорот, еродирана демократија и руинирано судство, ќе останат како значаен документ на современата политичка историја на оваа држава. Постизборна Македонија е руинирана, еродирана по сите шавови. Иако календарски сме на почетокот на една нова година. Во Македонија испишани се многу страници со огромни обштествено-економски и политички проблеми. Речи си два месеца по изборите, Македонија се уште нема влада. Се чини дека без медиаторство на меѓународната заедница, тешко дека ќе излеземе од оваа политичка криза. Ве поканувам да ја прочитате нашата публикација и благодарам.